пред неколку години, 94-та, 2004-та уствари, така почнавме да средуваме просторов ова ко галерија да средуваме, за да правиме изложби со некои пријатели. И почнавме, направивме две-три изложби и после се деси да со бившиот министер за култура од Македонија склучивме, тој беше посета тука за време на фреските изложбата што беше во Метрополитен музеј. И дојдоа да ме посетат, им се свиѓаше просторот, им се допадна, па рекоа, ајде да правиме, вика, некоја размена за културни настани. И потпишавме договор со тоа што, значи, отприлика 10, 12 проекти годишно Македонија да ги спонзорира, да ги праќа и ние да ги поставуваме во нашиот простор тука. Ние иначе сме непрофитна организација, сме, се викаме, ја отворивме како Macedonian Center of New York, како информативно, значи, биро сакавме да биде, али се во визуелна, значи, во уметноста може да се прошири. Се овако и Галери МС се водиме како Галери на Macedonian Center, али Галери МС е официјалното име. И со тоа што работиме тоа не само со Македонија, него со земји од цел свет и со американци, со многу со локални уметници, затоа што така видовме дека е најдобро и за уметниците, тие што доаѓаат, да има размена на идеи, размена на луѓе, така повеќе странците научија на нас, него само да се, значи, да се содржуваме во мали заедници. Кога правиме само од наши луѓе, после втор, трет, више се помалку, се помалку странци, само наши остануваат. Нашите ги знаат нашите, ние сакаме повеќе да, значи, како организација да помогнеме странците да научат повеќе за нас. И на тој начин, затоа ги правиме овие, ги мешаме изложбиве, значи, со американци, со наши, со било од секаде, Италија, сме имале многу Хрватска, ете, имавме од Србија, имавме од Словенија, имаше од Норвешка, како што реков, од Австрија, Берлин и уметници највеќе од тука исто, кои што е така, правиме изложби, разни ивенти организираме, кај што доаѓа народ од секаде. Имавме и сега за овие неколку години, како што се разви таа, значи, врска со македонското, со културата од Македонија, и тоа преку Министерство за култура на Македонија, тие имаат свое, не знам, таму совет некој кој што бира, не знам ја тоа која е процедурата, али тие бираат уметници секоја година кои што би застапувале кај нас, и уште неколку музички, театарски групи, било што, кои што доаѓаат. И за таа насок, значи, за таа цел, ние или ја користиме галеријата овдека, или во зградава има тој Ensemble Studio Theater, кој што е многу интересна, кој што се има почнато од Сара Джесика Паркер, Макали Калкин, Дени Девито, сите тие имаат почнато доле, така да е на институција 40 години и специализирана е баш за текст, значи Девид Мемет и сите овие имаат работено. И тоа е интересното што со нив имаме соработуване, им даваме простор за вежбање, тие ни даваат, кога ќе имаме представа, ни даваат да го користиме просторот доле. А за телевизии, за филмови кои сме имале, сме рентирале киносали, значи дали било на Times Square, порано рентиравме, сега повеќе во Трайбека, што е поинтересен за филмски работници наши што гостуваат и за глумциве. Таму во, значи, рентираме една киносала кај што ги представуваат филмовите нашите.